Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Добар ден за директорот на КПУ Затвор Скопје Есад Рахич. Да, Стиле, се слушам, Стиле. Вака, КПУ Затвор Скопје има поснабдена мобилара од салоните на VIP на Тихом. Добро. 300 евра чини, значи тоа се работи кои што се напишани во извештаите досега. Не велам дека и сега е така, ама никој не демантирал дека лесно може да се добие мобилен телефон во затворот Скопје или Шутка, како Шутка е попознат. Столе, прво да расчистиме некои работи. Знаете, пред да се оди со такви изјави, треба да се влезе во генезата. Значи, криминалот во затворите е одраз на оштата состојба во општеството. Значи, преска слушава ден господина Дублата, се упише, ме пличите, и каже за корупција овона, пример, дека тама, знаете што е интересно, сите тие што се надвори кога коментираат, кога ќе додат натрезар, гутаја на данок и направено кривишно дело, ќе почнуваат друга прегласа. Успеа да го слушам директорот на санкции на Јовица, еде што ви рече дека ние максимални напори време тоа што е наша финансиска и техничка можност да има возможиме одредени погодности на притворените, односно затворените лица, затоа што ние според одредени одбори, правилници и меѓународни конвенции мора да им обезведиме комуникација со семејството. Ако ова што господин директорот имате кабини кои веќе тимовал не ги користи или има да се прескапи, да речеме една минута кошта 40-50 денара, тогаш не имаме тука направено субститут со наши службени телефони на кои што одреден временски период на лица им се дава да се слушат со своите дома. Факт е да ги има, да не ја крием и ние тоа го знаеме. Решението, да ја каже директорот, е енормно скапо. Ние имаме обврска на тие лица да им исполниме одредени нивни права кои што ги имаат без разлика дали си притворени и затворени. Е сега, има дука милион мали причини зашто е тоа така. Значи, имаше да поминатото, да дел од затворската полиција не сите, во договор или во корелација со управните, со нивните надредени, па некој пат може би директори, да се вршат почесто претреси, па да се взимат истите, да се препродават. Аналогно на тоа, бидејќи и коментарот на еден од вашите слушатели беше дека зашто да не им се возможи да зборат, се обидуваме, јас лично сега, за своја лична одговорност, тоа може да не биде повика на одговорност, тоа смета дека треба, не им бран толку често претреси и жалостно е, би било премногу, да не кажем жалостно, да било така смешно, не сегаме да им ги земе телефоните на луѓето, односно за да имаат можност да ги наплакат. Ние, јас имам лично во мојот мандат се скоро година дена, имаме 2-3 представки, каде што едно лице беше патено по изјава на притворени лица дека продава телефони, покренав медицинска постапка, тој си напушти пред тоа и информиравме во организиран криминал, меѓутоа ги чекаме 4-5 месеци да дојдат да покренат постапка. Второ, самата постапка, ако не го фатите инфлагранти, многу тешко се докажа. Третата е на директорите, тоа на мојот директор, со Јовица, што му го кажа, па му кажа, со одредени измени во законот за извршување санкции со според правилниците, им е намалена можноста да ги казнат директно сторителите на овие, да кажам, прекршоци или кривични дела, затоа што се тоа треба да оди буквално преку дисциплински комисии составени од нивни колеги кои што ги штити. Значи, веројатно, ќе треба во наредниот период по делот на измена на законски и подзаконски акти да се поразмисли во делот на ингеренциите на директорите на установи, да се подразмисли за други работи, затоа што јас би сакал да правам, може би да ви кажам, нека и јас бев натвор, ако дозволите ги искочам на ги покажам снимка директно како изгледа, например, Б блок, кој што изгледа 69-та година и комплетно реновиран, или ќе се наоѓам на работа сега, што ли, ако имате слика, ги гледате ни сходникот, кој што се бале чистен со средства, дневно ги чистиме, да го слушам директорот за дезинфекцијата секој ден по 2-3 пати и чистиме сите. Се слушаме? Да, се слушаме и гледаме. Ало. Толе, се слушаме ли? Се слушаме. Јас сум тука, проеѓам.
низ да, да. Значи, да поразгораме за условите во казнопоправните установи. Јас можам да кажам дека со сиот очи и за пофала е тоа што господин Јовица и Министерството за правда и владата го прави со Идризо, каде што прави еден современ, да кажам, пенолошки систем, каде што бидат запазени сите овие потреби што треба да има современа една таква установа. Во затворот Шутка или Скопје, последен пат е направен нов одел, тоа ќе потврди господин Јовица, 2008-2009 година, во времето на претходната власт, можам да ви кажам така добро е направено, да тој дел, надрешниот новиот, е полош, полош, има полош услови, него овие, да кажам, кои што се од 69-та година. Ова позади мене, сега ќе видите вака, ова е Б блок. Тоа гледаш дека овде ка е ради енергетска ефикасност, има направено субденација, изолација на зидот. Ева горе ви е стаја нов кров, за мене се азбестните сова, со ребра стилим, нови прозори. Може да кажам дека од аспект на топлотна, на изолација, со ова изолација што стајаме со стиропор, за 5 степени е намалена летно време, а зголемена температурата во одајте каде што се притворените лица. Отприлика ова инвестиција чини негде околу 130.000 евра и тоа е донација. И апелирам и до Јовица како мој директор надреден, и до Министерството за правда, и до владата, да малце погледне кај Шутори, нека ја затворат Шутковно со Скопје, затоа што сепак, и мислам дека тоа и ќе биде, затоа што и знам дека има агенда, и Јовица ќе ви потврди, дека сепак во наредниот период и тука се подобрат максимално условите. Тоа сакам да кажам, веќе ние почнаме со инсталирање препумната станица е направена, од понеделник вторник здравје Боже почнуваме да купуваме да ги ставаме цевките и тендерот ќе биде во тек за набавка на гасен котел и гасни горачи, каде што ќе биде прво намалени трошоците за енергија за грејење и еколошки ќе биде грејењето, затоа што треба се грееме на нафта. Имаме нели економиите нели, затворски ги споменавме, значи производство на храна, може и производство на енергија, колектори. Имам, види, Столе, имам ветување од еден твој пријател Зеднички, кој што сега ќе ми донира еден пластеник од 500 квадратни метра, каде што во соработка со Министерството за правда и со нормално со санкции, во разговори со Министерството за образование, во делот на ресоциализација, ние сакаме да ги ревитализираме. Јас зборам за шуторизари. Препоставам дека од другите затвори колегите, пошто бев таму, имаат и по-добри услови, по-нови се, нели, и средени се го имаат тоа. Одека се овие до 3 со новата стратегија најверојатно ќе бидат затворените лица до 5 години после 2023, да направиме да профункционира браварата, столарата, механичарски одел и во една наша идеја и мислам дека тоа ќе го реализираме, мислам дека сум сигурен дека ќе го реализираме нормално како директор после мене затоа што немам намера да имам тоа животно овде. Ќе инвестираме во образовниот процес на затворените лица, затоа што најголем дел од нив се безодветно денешен без никакво образование. Тука ќе се добиваат легални дипломи, тоа го разговаравме со мојот директор со Јовица, каде што по завршување да речеме на мандатна што имат, со диплома на столар, бравар, електричар ќе може буквално да се најде на пазарот на труд. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.